Ајде, добро утро, кај сте бе? Кај сте бе, Скопјанчишта? Види, денеска вода ни се потокмила, на место сме. Да? Многу убаво, наполнето таман. Ама трева нема сега. Е, трева. Ќе чекаме да ја пуштат вода, а? И? Ама супер. Па ќе даде на лепче сега, на леп убаво му доаѓа. Јули е, треба да даде. Литка е овде, бе. Ако е се, ама не, се. Кога ќе пуштат водата, тој ќе дојде риба, све. Само што е бел каменот, не ми се свиѓа. Ова што е бел камен, тука не се. А? Овде. Добро утро, Радо. Како сте? Добро, ти сам. Се расануваме, а? А. На вода расанување. Абе, што А, отиде некој онаму веќе кај шо. Има на островот, двајца. Двајца ондека на островот. А онаму подолу остров. Како е на остров? Е, и таму влезеш, е. Од кај Карпине дава, ама мене више не ми се иде да ти кажам. Каде од кај Карпине? Е, Карпине, ама е терен. Одма под Карпине? Целиот терен, добар. Онаму кај шо фаќа. Ама сега не знам, како што порасна водава, многу е од вчера до денеска. Да. Па ова не беше вчера ваму толку разлиено. Беше до онде, ама сега отишла до горе вода. Нема и како расте све послабо и послабо. Да идеме онаму преку. Да видиш, таму ќе пробам. Томче, здраво живо, Томче. Како си ми, добар? Е, Радован, најубаво место. Не, она, онаму. Оне козјак се начукавме да изгориме ко. Ем, не, аде. Ќе очекам ја да удри. А и ова да гледаш како е. Нека да. Не, за клен, ама убаво. Периодов е добар и за клен. Уф, се крупни. Стварно крупни дава оваа година, многу. Не, ти не фаќаш од борче тапите, не? Не сум ја мајстор за тие. Не сме да. Немам толку време да ги учам. Не, не сме да. 2 грама, брат? Да. Може 2-грамска? Да. Да, ми треба една декада да ја научам, немам толку време. Декада? Па минимум. Пола век ти треба. И како ги учиш работиве, може и поише. И поише, гледаш ли? Е, затоа сега, Радоване, сега сними го вака, за после кога ќе ги вмкнам, да го подсетиме што кажал. Е, драго е само за на Дунав да лови. Драго, Дунаве? Дунав. Ево ти, друже, Дунаве, ево ти една јадица овдека, да знаеш. Викни ме после да ти ја врзам. Дунаве ќе ја врзам. Ти си, брат, само за на Дунав да лови. Гумичињата да видам. Па ќе идеме и на Дунав, бе, не се секири. Сега да оставам гиле, а? Па не знам, после ќе треба пак да преврзуваш. Ја затоа ставам универзално и со две трски, една тешка, една лесна. И готово. Све сум ти. Прошлиот пат, дали он врзуеше на брзина, дали ја, цело окце сме промашиле. Џабе ме снимаш мене, само циркузи ќе снимаш. Сега ќе зајаде. Има мала. На најубавото место. Е, од сабајле со тебе се растам куп. Сите мртнат риба, ја не може од тебе риба да фатам, бе, мајко. Ај, затај, ти си. Ти си само за на Дунав, не си за овде. Па не смо ми више излезе на риби, на Дунав. Ја све ќе соберем, не веќе. Све веќе направам. Не, муабетот ми е да си ги соберам, јас ствари ќе ми треба, така идам таму доле. Е, ја вчера тука Томе ме виде. на лепче, на треба, кленови изаде. Највише кленови него Бојник. Не се вади, бе. Хеп има? Голем е, бе. Па ти на црна шо го извади. Бре, па не се дава, бе, стварно, мајка. О, па не е мал, бе, види колку кафе голем. Све рачно, па е, па мајка, види. Добар е, не. За двајца ќе најде. Чим сме. Да не се секирам ја, за мост имам да пројдам. Сега Драго нека му ја мисли. Само. Драго, кај ти е мрежата? И, ова е најубав бојник. По боја, мислам. Да, да, да. По вкус. Сега е чист. Лепота. Добро, да. Радован, имаме земено денес талјандера. Со мас свинска да пробаме риби да сме. Да? Ако не е за друго, бар за пржење ќе ни се најде. Каде? Ајде, бе, Драго. Ете, Радован, долгоочекуваниот момент, моментот на пуштање на водата. Сега го доживуваме тоа. И бојникот целиот ќе се групира во овој триаголник пред нас и ќе почне да се качува нагоре. Тој феномен се случува секогаш кога ја пуштаат водата. Значи, сега сме точно на самиот почеток, значи, само пуштање на централата. Тоа е оној момент кога сите рибари го чекаат, за да може да качи риба во реката и да може да паѓаат. Значи, сега више почнува да тече. Обично сите посетители на овие места треба да знаат веднаш чим ќе се пушти водата, мора да си ги подигнат, значи, стварите, мрежата со риби, значи, сите некои ранци, кеси, за да не им ги однесе водата, пошто многу брзо доаѓа и еве сега ќе видиш оној феномен кој ќе се нареди бојникот, целиот бојник овде ќе се нареди и ќе почне постепено нагоре да се движи. Иначе, најпосакуваниот момент е за оваа река. Сите очекуваат да ја пуштат водата од сабајле, па да видиме дали ќе биде активна на трева и на леп. Што значи пуштањево на централата? Значи, порастот на самата вода предизвикува качување на риба, значи цела река ќе се наполни со риба и ќе биде поактивна, ќе почне да ја брка. Еве, гледаш како више почна да се формира тој тек. Сега може малце, значи, едно пола сат ќе почекаме да се стабилизира, да видиме на кој терен ќе ја ловиме и ќе му фрлиме крма и, значи, некој пола сат до сат време ќе почне да дава резултати. Тоа е карактеристично за оваа река овдека. Не знам за некои други реки како е, меѓутоа овдека нагло, пошто е кратка реката, многу нагло се качува и многу нагло паѓа. Кога паѓа нагло, знае рибата да се повлече, а повлекувањето го гледаме со масовно скокање на рибата во низводен правец. Ете, Радован, се гледај ги. Еве ги бојниците пред нас овдека, ги гледаш? Пред нас овдека. Еве ги, цело јато е пред нас. Буквално пред нас. Сега малце ќе почне да тече матна вода. Ете ги тука се. Ете ги, цело јато. Сега може, ја не сакам да станам, за да не ги избркам. Иначе тоа е само едно јато. Почна вода да гледаш. Да, да, ете, почнува се брзаци ќе формира овдека брзак, убаво ќе биде. Е, сега прашање колку е пуштена, дали е две или една. Ако е една, ќе биде добро за ловење, ако е две, ќе мора доле да се спуштиме. Еве ги сега и рибариве се радосни, пошто им ја пуштија водата и мислат дека кој знае колку риба ќе фатиме. Со оглед на тоа дека е јули, очекуваме да даде на леп. Види, Борче, извини, молим те, ама Драго вади риба. Па, Драго, види, тоа ти викам сега, на утум ако фати некој така. Што е бе тоа? Не е спортски. Опа, како. Леле, леле. Ајде! Со се врв отиде. Па што ја влечеш, бе, тоа? Ја го охрабрив, дека му е јака трската. Но тоа се случува на трски, кои што се скапи. Скапи трски, ете, тоа се случува на скапи трски. Не, сега ќе се прибереме малу, едно пола сат сигурно ќе почекаме да стабилизира, еве, матежот ќе излезе, значи тоа се све води кои што се собираат во таа цевка. Тоа. Значи, оваа појава само овде ја има, не знам на други места дали има, ја има на Црна. И овде ќе се качи до 1 метро. Е, до овде доаѓа вода. Значи, на две турбини, ова се ќе биде под вода. Што правиме со Драго сега? Со Драго ништо, ќе го оправиме сега веднаш. Нема, ќе му најдеме резервен план одма. Мораме да го решиме. Нема везе, кај Жари има сервис. А, Жари. Кој ти ја продал, тој ќе ти ја Испод 20 грама не земаме више. Да видам што направи. Е. Па нели рече можела на гради да дигне. И А па викам, чим може. Колку пати ја искрши ти, бе? Па, чекај. Бе, сега. А како, кај е ова? Гле, ова и овде. На колку дела го? Кај ти е другиот дел? Нема бе, тоа е сега, еве тука. Те ја Како, тоа. Кај ти е тебе, бе, ова? Која го скрши врвчево? Кај ти е? Па тоа и сега тоа да не отишло, ама не. Не? Не знам. Чекај, види. Пушти конец. Еве го, бе. На колку дела е? На неколку. Па добро, веќе поделиме по Па ти ми рече дека можела, можела на гради да издржи. Па може да издржи И ја на гради, е, а... Ништо, ти си збунет. Ти си збунет. Таман ми Сабајлечки, трна, Дунав, Мунав, ово, оно. Таман, пуштија ми трна и се ништо што. Па ај влови без ова, па и така ќе ти биде јака. Па може бе, зашто не, петка, а? Петка. А сега тоа како ќе Имам ја да ти дам, ама и таа е скупа, бе, не можем да ти дозволим да си дозволим да кршим од трски овде. Види се. Како бе не може да си Да не може ја да га скрчев, брат, друго ќе беше. Ја да га скрчев, ќе знаеш дека не чини трската. Ама вака ти дека Вака ја не чиним. Драго, снимено и вадење и кршење, не? И кршење, фер поштено, ете да се види дека екстремно идемо до даска. До даска, Пошто да. 3 сата не малтретираше од сабајле, неќе, неќе, сега викам на гради за Бог и овака. Ња, на гради, ѓак, Не е страшно бе само врвот. Па не е страшно, се четворка, ево, метро и пол се Не, се купа, ама не знам ова со овакво дрво дали да ловиш ти. Не ми смета, бе, крупни вадиш, не, не. Крупни бе, ама. Ти е све едно. Све едно. Ти не извади тоа само да. Зашто купуваш? Ги извади, бе? Знаеш дека еден врв е 500 денари. Што купуваш трска со врв? Без врв, бе. Па таман бе, четири и полка се, петка, што не фа. А мудри, јеш, му ти зајаде. Зајаде јако, знаеш Па сега најубаво јаде, се борев, знаеш колкава беше кога извадив. Окото и беше олкаво, Радоване. Значи, борба му и викам, сега на гради за Боки, затоа викам, Боки, ај, е, пе, пак. Е, па неќе Требаше да си ќутим. Па да. Требаше да си ќутим. Ама како бе, ти ја влечеше повода, не ја крена или ја крена? Па ја кренав на крај за на кебас. Денеска емисијата се вика не рибарски приказни, рибарски муабети. Муабет. Абе, ако зашто четворка со четворка се? Е, сега ни ја пуштија вода, ја не знам зашто, како сега ќе те наместим туе, крш има да биде. Уствари крш више направи. Направив крш, поише од ова не може. Значи, многу Значи, крш си стварно, е. Значи, многу квалитетна. Слушај, и овако, тој што ти ја продал. Па ќе си го земем, Па ја не знам зашо. Не, па види, види, ја затоа и ти препорачав Хантер, мислам една таква да си купиш, пошто види, додека не се уходаш, рука дур не наштимаш. Се баш ме интересира, баш ме интересира, вака ако профункционира, не мора да го правиш, и? Не, бе, тоа како тинејџер се штима рука, бе. Да, сега не се штима. Ја, више кај ќе штимаш на 50 години, бе. А, бе, драго, бе. Ти си наштиман од мал, значи. И сега, кај е јадицата, оловото? Ево, молим. Еве. Олкава беше, Боки. Види. Слушај, задржи го мало ова, да ти врзам на брзина, иако нема, значи, ова не е добро што го правиме, ама не е добро ни за трската, ни за тебе. Ама тоа е што е, сега ќе се снаоѓаме. Викаш, ти има проблем сега со ова? Не, за тебе како не ти јаде, ич нема има проблем. Само гледај, кога ќе ја запнеш на камен, немој да го извадиш каменот, пошто нема да имаш осет дали е камен, дали е риба. Ле, како сум се Не. Јака била, ја проверив, вадев. Ете. Ај, не ми е прв пат мене, ја ко дете вакви глупости сум правел, е, ти на почеток си, ја кога бев на почеток као дете, немав друго, нонстоп некоја догодовштина. Боки, пази што збориш, има многу догодовштина со оваа полутрска. Сега ќе видиме, не знам. Сега на полупец ќе ги. Кога бев дете, брат, у сред зима, да ја пробам таа пата, клап у вода цел ден. Цел ден под ѕиври шетав, ме гледаа рибариве тука. Еве, им дадовме практичен пример кој ќе се искрчи трска. Што треба да се прави, да. Па ти си сега супер, брат. Ма, поубаво. Нема врска, пристапачна, па и полесна е, а? Охо, сега и немош да осетиш, ау, како ти иде у браничка. Полесно, види како иде. Па поубаво ја води оваќе. Па поубаво, бе, брат. Е, види. Што ти фали? Тој треба да го земе. Дај само едно крмише да фрлам да го лупнам, држи. Држи, седи, седи, да идам да донесам лебот. Еве, Радоване, уште еден врв да скршиме. Леле, здраво, супер. Уште еден врв да скршиме. Ете, можело и со четворка, а? Кој си знае? Си фаќа. После Е, врв, вака, таков требало врв. Требало шест, пет и полка, скратена ти е. Нема врска. Големината можеби е важна за некои работи, али некогаш и техниката превладува. Боки! Го нема. А? Го нема, се скри. Скри, избега од тебе. Избега, виде со кого има работа. Драго е задолжен да го изнивелира. Се сите. Да. Рибарска вистина, мора да открие некој тајна. Кога не знаете на што јаде риба, обично се отвара бојникот и се гледа, значи, кој вид на трева јаде. Еве го, полне со трева, значи трева јаде, ама некоја врста треба да се измие у вода, значи се зима едно парче, се мие во вода и се идентификува за кој вид на риба, на кој вид на трева се работи и која нијанса. Зашто таа мења, значи он обично јаде скапана трева, значи не го лиже каменот, туку еве, јаде некоја, значи, трева која што му тече, најверојатно голема вода, пошто ја нема тука, доаѓа одозгора, од Глобочица. Ево, цревата кај што има под тазе, може да се излезе. Еве, и тоа се мие и ќе излезат, еве ги променчињата како изгледаат. Тоа е. Малу кадаров не е чист убав, ама е на еден начин за откривање на која трева јаде рибата. Ќе отвориш една риба и ќе знаеш. Кога се чисти бојникот, има црн дел, значи ова не е значи дека рибава е загадена, лоша и никаква. Значи тоа е ципа црна. Кај некој е црна, кај некој е бела, кај кленот е бела. Значи таа треба убаво да се измие, за да биде убаво вкусна риба. Значи ја тоа на крај ќе го средам и сега малце грубо сега. Кој не знае, значи и каљушки се вадат од риба. Зашо има, значи, знаеш, емисијава гледаат и многу млади деца, неискусни. Да им кажеме дека каљушкиве мора да се исчистат, нели? Може нас ни изгледа све познато, ама мислам дека генерацииве на нашите деца тешко дека ќе ги знаат овие работи да ги прават, пошто цел ден се на таблет. Ја не знам, ова, значи, од мал го гледаш, учиш која е риба, која врста. Нашиве деца изгледа ќе знаат. Е, па еве, затоа им оставаме едно видео, една трага, да знаат како се чисти риба. Нели? И тоа е поучно. А? А треба не да се загрее зајтинот или јок? Ова не, ова тавчево не треба да лепи, така? Не, не лепи ова, ништо. Е, ми става и одма. Добро, па не, не лепи, нема работа да лепи. Ше да ни лепи. Добре. Браво бе, Владе, бе. Освен што си мајстор. Освен што си мајстор за риби и за печури. Не, не, на крај сега кога се става висота, цел сок ќе го испуштат. Бајни. Бајни. Ај, после оди риби фаќа. Ај. Ќе вика после машала, па ова, па она. Не кажи на телевизија. Слушаш како пука коските? Еј, бело брашно сега немаме. Иначе иде таа комбинација. Сол, бело брашно и жолто брашно. Сега треба да си експерт. Све што е вишак се тресе. Охо, пази. Нема, не гори. Ово и да се прсни не гори, знаеш. Салото. Да му ставам горе уште малку. Стави ми, стави ми. Иначе ќе дојдат. Изгори брашното иначе. Ете, суви. Многу сакам сува печурка. Че да го? Ајде. Викаш? Врган си е врган. Не сум знал, бе. Врган? Дека сова. Ова е. Солца му стави? Му стави, ама може да му се пристави. Многу убаво, ама. Многу убаво. Абе, многу убаво, бе. Врган. Свака част, част. И салатка. Ние имаме бомбона, не? Комбинација. Со салата? Оу. И на крај рибата како рибата, десерт. Брат, десерт, ја. Реш печена. Еден залаг, ама стварно, Владе, секоја чест. А во убави. Значи, не Види може сега, овде сме на чисто се органска храна. Ма свака ти част. Органска печурка, органска риба, со сите органи, со се. Ова не се опишува на камера, само треба да се проба. Апсолутно. Значи, ова не, мислам, џабе го збориме, вака, не може да го опишеш. Само да се проба. Секоја чест, Владе. Абе, мајстор си не само за риби ловење, и за печурки собирање и правење. Абе, да. Што сакате, по нарачка? Нарачајте, ова. Сакаш клен, клен. Сакаш врган. Сакаш врган, врган. Што сакаш да ти фатам? Врган еден да ти фатам? Еве ти. Јајца да ти фатам? Сам ќе си ги фатиш. Си ова печурки, бе. Ова е пред јадење. Владица ги направил страхотни. Добре, за тоа е експерт, знаеш. После само јадење ги правиме, не паѓаме риба. Има неразбор. Не, е, на пример, гледам као некој оптеретуе, као, Види, види, види. Е, така бе. Браво. Ајде за бујната рибарска вистина, да бидете живи и здрави. Ајде за многу. Па и некоја риба да фатиме, не само. Фатиме, па еве оваа фатиме, нели? Фатена тазе, спремена, е сега да фатиме, да имаме и да пуштиме. За да имаме за фатиме да пуштање, за пуштање нешто. Зашо ако не фатиме, како ќе ја пуштиме? Да. Ќе ја купиме. Види, па јас сум толку спортиста што и неа ни паќам, едноставно и давам. Да, живее, да, живее, да. Значи ти не правиш фати, само пушти. Само пушти, да. Снимаме. Рибарски приказни снимаме. Како нешто. Куварски приказни ќе почне да снимаме. Нов серијал. Ене и ондека имаме уште некој. Другари, толку за денес. Уствари, може ќе има уште риболов, ама еве, ова, јадевме, пиевме, си го собираме ѓубрево, да не рече сме оставиле позади себе. Ние колку толку ќе го исчистиме местово. Ама останува и вие, другари, некоја кеса да однесете дома со ѓубре. Не е у реду да го оставаме ѓубрето овдека по река. Тоа е една наша идеја, замолница до сите кои што доаѓаат у природа, престој на природа, да се потрудиме да оставиме чисто позади себе. Па и малите деца ги учиме така да и ние рибарите може да се придржуваме кон таа работа. Така ли е, Радован? Бидете ми поздравени и бистро до наредна прилика.